сограѓани. Имаме една година катастрофа, една година на изневерени очекувања. Измина една година откога СДСМ и Зоран Заев ја превземаа власта. Позади нас е година полна со понижување и лаги, година со нереализирани ветувања, година во која што економијата ни е на колена. Нема реформа која што е реализирана. Владата на Заев и картелот околу него за една година ја покажа сета своја неспособност и незнаење да работи за интересите на граѓаните. Тиранската платформа, нелегален и нелегитимен избор на претседател на собрание, случаите од Скилковското езеро и диво населје, законот за двојазичност, менувањето на името на државата, понижената полиција, запрената изградба на инфраструктурата, покачената акциза за нафтата. Сето тоа е еден дел од така наречените реформи на оваа власт. Ги нема ниту 500 евра плата, ги нема ниту тие 100.000 денари за докторите, ги нема ниту зголемените субвенции. Локалната власт не промени ништо освен директорите. Осум месеци тие се однесуваат како да се во опозиција. Осум месеци немаат ниту чепнато со малиот прст. Почитувани сограѓани, ни го крадат достоинството. Ни ги крадат животот и иднината, залажувајќи не со некои лажни и празни ветувања. Не тераат да одбереме помеѓу стап и морков. Доста е. За таа цел, почитувани сограѓани, ве покануваме на големиот антивладин протест, кој што ќе се одржи на 2 јуни пред Владата на Република Македонија со почеток од 20 часот. Организираниот превоз и поаѓање од Велес е во 17:30 од центарот на градот. Ве покануваме во што е можно поголем број, затоа што сечиј живот вреди, затоа што секој човек вреди, затоа што Македонија вреди и Македонија ќе победи. Ви благодарам.